Крадеш или они лажат? До кога? Не се ова нормални деца. Сами ја знаеш. За пичето крадеш? Само ги лажеш тие психопати за да им биде погадно кога ќе пропаднат угомно. А тие више се и ќе бидат угомно. Од кај си, бети? Од домон? Провала, кражба, кражба. Курбе, нема шанса. Не ти подпишувам ништо. Ти ќе ми завршиш на работа. И уште и ќе ќе утиш. Најди го својот пат и обиди се да преживееш. Ако некој треба да го разбере ова, биди ти. Што е бе, пичко, ќе ме пукаш? Епа тие деца нема кому да му се жалат. Нема кој да ги брани. Разбираш? Види го, Малио. Има пиштол, глава име, буња у очи е буја. Пацове, вие немате друго име. Знаеш, код имам тумор у глава. Се кошко ќе видам као не гледаат. Расте. Китиска. Боли. Ја викам доста! Бојте ме ние! Ама нема доста!